Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. По вчерашната одлука на Основниот суд Скопје 1 Скопје за политички монтираниот случај Пуч, јавно соопштувам. Не го признавам правосудството како независна власт по устав и по закон. Правосудството ве молам. Не го признавам правосудството како независна власт по устав и по закон. Правосудството е под целосна контрола на Никола Груевски и неговата власт. Нема да присуствувам на закажаните судски рочишта. Нема да продолжам да ја почитувам определената мерка да се јавувам во судот секој понеделник во 9 часот, како и останатите мерки за обезбедување на присуство за водење на отворената кривична постапка. Со ваквото моје јавно сообщение, судот е должен, согласно Законот за кривична постапка, веднаш да изрече мерка притвор и да ме лиши од слобода. Ја очекувам од денеска ова одлука на судот. Јас сум во просториите на СДСМ или во кампот на слободата пред владата заедно со граѓаните. Ке појаснам кратко. Одлуката на Основниот суд Скопје 1 Скопје да се прифати обвинителен акт против мене, нарачан од Никола Груевски и спроведен од Марко Зврлевски, е врв на абсурдот на овој предмет од самиот негов почеток. Судот нема дадено никакво објаснување за одбивањето на разумните приговори на обвинението. Не само за мене или мојот адвокатски тим, туку и за домашната и за меѓународната пред се правосудна јавност. Фактичка состојба е дека луѓе лежат во затвор за шпионажа, а нема информација за која странска земја, за која странска служба или за која странска институција шпионирале. Се обвинува председателот на најголемата опозициона партија за насилство врз премиерот, затоа што барал предвремени парламентарни избори и техничка влада, а јавноста е сведок на договорот меѓу власта и опозицијата за предвремени избори на крајот на април 2016 година со посредство на еврокомесарот Хан, амбасадорите на Европската унија и Соединетите Американски држави. Едно лице лежи во затвор исклучиво за помагање на насилство кое наводно јас сум го направил врз Груевски. Јас, наводниот насилник, сум на слобода, бев надвор од државата, разговарам и понатаму со Груевски за истите работи за кои и сум обвинет за насилство. А тој што наводно ми помогнал за да го извршам тоа насилство, тој е во притвор. Доказите на Никола Груевски за предметот Пуч не смеат да се користат во судска постапка. Станува збор за докази што се прибавени со посебни истражни мерки, тајно следење и снимање на лица и предмети со технички средства надвор од домот, кои што се јавно објавени преку каналот YouTube и медиумите. Нивното објавување во јавноста е недозволиво по закон и представува кривично дело по закон. Доказите со кои што Груевски го аргументира наводното насилство од моја страна не се обезбедени во соодветна правна постапка. Не постои наредба од судија на Врховен суд за посебни истражни мерки какви што се применети врз мене за наводно сомневање за кривични дела против државата. Шпионажа и насилство врз премиерот на владата спаѓаат во кривични дела против државата согласно глава 28 од кривичниот законник. За вакви кривични дела наредба за посебни истражни мерки издава судија на Врховен суд. Во наводниот случај Пуч, наредбата е издадена од судија од Основен суд Скопје 1 Скопје. Скопскиот Основен суд ги прескокна сите овие непобитни факти и прифати нереални докази за да отвори судска постапка. Ваквата одлука на судот за монтираниот случај Пуч е јасна потврда на се што објавивме во процесот Вистината за Македонија за целосна контрола на судството од страна на фамилијата на власт.
Вчерашната политичка одлука на судот за пуч го потврди секој збор од извештајот на Европската експертска комисија предводена од Рајнхард Прибе. За атмосфера на притисок врз судството во Македонија, за фамилиарна поврзаност на функционери именувани од извршната власт со јавното обвинителство, за ризична средина, за конфликт на интереси. Потврдени се во целост наодите во последниот извештај на Стејт департментот за непочитување на владењето на правото во Македонија од страна на власта, за владино мешање во случаи со цел за плашување опозицијски лидери и монтирани политички процеси. Почитувани граѓани, независно од притисоците врз мене, информирам дека преговорите со Никола Груевски со власта ќе продолжат. Погазени се основните човекови права и слободи во нашата земја. Во прашање е слободата и иднината на граѓаните на Република Македонија. Таа слобода за која што копнееме и се бориме, јас, вие, Социјалдемократскиот сојуз, опозицијата, демократската јавност во Македонија, мора да има фер и демократски избори во Република Македонија и мора да се обезбеди слободно изразената волја на граѓаните. Од ова цел откажување нема. Ова зло никогаш повеќе да не се повтори. Ви благодарам.